Особено во студиото е Дејан Андонович. Ние сме Дејане веќе научени во 5 минути да избрифираме што се... Целиот свет да го поминеме. Целиот свет да го поминеме. Глобално. One minute world, што би се рекол. Што се една две најзначени теми? Сега, сепак мислам дека и тоа што разговаравме, Меркел во недела и официално се заминува, нега бидејќи се изборите во Германија. Заминува во недела, прв пат, значи нема да се кандидира. Последниве 20 години такво нешто не можевме да видиме. Оно што ги оценува тие избори е анкетите кои покажуваат огромен број на неодредени луѓе, односно луѓе кои не знаат за кого ќе гласаат во недела, па оттаму овие избори веројатно ќе бидат неизвестни, ако се земе во предвид дека според некои анкети само четири луѓе од 10 испитаници знаат за кого ќе гласаат. Тоа е инаку многу необично за Германија, бидејќи Германија во последните децени има една прилично стабилна политичка сцена во која што главните играчи се знаат, може да има варирања, забуни внесува крајната десница која се поја АФД и така натаму, но волкав број на луѓе кои не знаат за кого ќе гласат, јас не памтам да се случило со... Се работи практично за, јас малку слободно ќе кажам, Германија ќе мора се справи па сега со постмеркелизмот, бидејќи после таков лидер и таков канцалар, овие тројца кандидати на незината ЦДУ, на СДП и на зелените, па и таа АФП, се некако анемично слаби, нема доволен рейтинг, но и се смета дека Меркел отвори многу прашања кои не ги затвори, како што е проблемот со миграцијата, социјалната заштита. Сето тоа кој ќе се земе предвид, ми се чини дека германците малку се исплашени, бидејќи кога еден човек како Меркел не ги завршил тие работи, што да очекуваат од овие три кандидати? Да му ги доверат во наредните. На некој начин, со постмеркелизмот Германија веројатно многу ќе се занимава, светот се движи, жива материја, имаме Британија посебна, имаме администрација во САД која сака да ја врати Соединетите Американски држави, имаме уште Путин, го имаме како силен лидер, потаму Германија ќе мора да фати некаков приклучок. Се оди до таму да се смета дека лидер на Европската унија ќе биде Макрон, што ако земеме предвид дека каква е конкуренцијата, се смета дека идните германски лидери очигледно се уште немаат доверба германците во нив. Така е, ќе видиме и Макрон оди на председателски избори, па ќе видиме како и тој ќе... Дали таму ќе се смени сликата? Да, иако не се очекува таму барем драма, ама светот толку брзо се движи, што човек и да не знае... Што носи ден, не носи година, велат. Така, што носи ден, не носи година. Собранието во Обединетите нации се уште трае, Генералното собрание, се менуваат председатели, таму и Пендаровски ќе се обрати на Генералното собрание, но имаше други настапи на председател. Имаше секој со своето. Хрватскиот председател Милановиќ ќе го извадиме како во интерес на времето, тој излезе и се обрати пред Генералното собрание за многу теми, но доминираше онаа тема Босна и Херцеговина, односно неговата изјава дека нееднаквоста на конститутивните народи во Босна и Херцеговина е нерешена и дека тој смета дека хрватите во Босна и Херцеговина имат помалку права од другите ентитети, ајде вака ќе го сублимирам, што е проблематична изјава ако се земе во предвид дека тој завчера изјави дека тој како председател на Хрватска е практично председател и на хрватите во Босна. Нешто што можеби е удар на унитарноста во Босна, ако се земе во предвид дека Босанско-Херцеговската федерација пати од српскиот синдром, а сега почнува да пати и од хрватскиот. Како... Јас не можам да протокувам, да бидам искрен, што е оваа нервоза во Загреб и зошто, бидејќи ние сме навикнале на Додик, сме навикнале на Вучич и така натаму. Сега, што се обидува Милановиќ да се надпреварува со колегите од Србија? Особено со Вучич има некој личен судир, но тој судир и на локално ниво ќе го објаснам у две секунди и помеѓу Додик, член на председателството на Босна и Херцеговина од српска страна, и Желко Комшич, председател, хрватски председател на председателството од хрватска страна. Член на председателството. Тој вчера отиде во Обединетите нации, се сретна со Антонио Гутереш во име на Босна и Херцеговина. Проблематична средба, бидејќи Додик вчера реагираше, но и официјален Белград, дека Желко Комшич според нивниот устав не може како еден член од председателство да ја представува Босна и дека Гутереш беше обвинет дека директно влијае врз распадот на Босна и Херцеговина. Да, ги читав и ти реакции. Добро, Босна е навистина компликувана. И ќе биде така добро. Бошњаците се разбира дека најмногу се жалат на Хрватска.
руските и српските представници кои што тие имаат матична држава, босанците немаат матична држава. Па ја има, тоа е Босна и Херцеговина, да. Се разбира, ама тие потреси. Мислам дека тој ривалитет меѓу Загреб и Белград ќе добие тек допрва на сила ако се земе во предвид дека Србија се надпреварува со Хрватска во оној дел што се вели економија, а Хрватска сака да и возврати на Србија и да ја потсети дека е сепак во Европска унија, а они не се. Морам да кажам, Дејан, бидејќи ме влечеш на тие теми, вчера имав разговор со една добра пријателка која што е дописник од Балканот за еден познат европски весник медиум и таа ми вели што бара Македонија во оваа балканска иницијатива на Вучич и Рама. И јас секогаш на тоа одговорам, слушајте, не знам каква иницијатива ти што ќе донесе, но подобро си на масата отколку да си одсутен, за тебе да разговара. Така што и ова некако ми се чини, не ми се чини, туку де факто е тоа така, некако бошњаците се чувствуваат дека иако се на масата не се многу во Босна и Херцеговина фактор, а Србија и Хрватска се препукува, па дури сега и на веќе високи нива околу цели. За крај на оваа анализа само ќе кажам, познат е тој српски свет каде што културолошки и сака Белград да доминира во регионот преку култура, уметност, но и со политика. Ми се чини дека и Загреб сега се буди, сака да го направи оној хрватски свет, што не е добро, бидејќи ќе дојде до нов ривалитет, а ривалитетот секогаш на крај дојде до конфликт. Така е.